Музичарите ли се криви и угостителите? Или посебно оние кои што се придржувале до протоколите, такви ги има многу, верувате, губат од својот промет, не работат, пред затворање се голем број на објекти, предменување на професија се еден куп музичари, бидејќи не можат веќе да го издржат тоа, веќе јас може да испливам од оваа криза, меѓутоа имам колеги кои што буквално веќе немаат за леб. 7-8 месец веќе како настапите им се скратени или воопшто им е оневозможено да се работи. Затоа понудивме протоколи кои што за жал морам да признам како ние како музичари кои што ги понудивме не беа воопшто разгледани. Најголемата грешка е и тука и комисијата за заразни болести, тука е и владата, тука е и министерот. Мислам дека тој сам не може да се справи со ова, а и човекот во една прилика кажа дека може, мислам дека рече дека може без музика да издржи и дека не е чест посетител на концерти. Значи, ако не си чест посетител на концерти или воопшто не ја разбираш оваа проблематика или тоа како се случуваат концерти, како треба да изгледат протоколите и на кој начин може да се одржат, тоаш луѓе ангажирате стручно лице кое што може да ви помогне во оваквите одлуки. Затоа што имам сигурни сознанија дека дел од протоколите од мерките се носат без консултација на стручни лица, музичари, реков музиколози и така натаму, на некоја своја рака од страна на комисијата и затоа имаме смешни моменти како ова со овие 55 децибели кои што се наведени според ако на вистина тргнат да ги спроведуваат мерките на како што се утврдени и на тој начин тогаш на вистина целата фелогостителска треба да затвори.